Несреќа или необучени работници, истрагата ќе покаже што е причината за експлозијата во Беровската фабрика Умак. Компанијата имала потреба да набави хексан, материја што и била потребна за производството, па за таа цел ангажирала скопска компанија која требало материјата да ја достави, но при испораката најнапред дошло до пожар, а потоа и до експлозија. Не можеле да ја отворат капачката, при што бил употребен електричен апарат и поради искричење дошло до експлозија. Цистерната била празна, можда од незнаење дека туа има во шахтата стоело наталожено газ, фактички испарување. И при механичка работа, тоа при ударле некои бушење лешое, они не биле запознаени дека може да има тука вакво испарување. Повредени се 2 лица од Скопје вработени во компанијата доставувач, а да им помогнат веднаш дотрчале други двајца. При гаснењето и тие се здобиле со полесни повреди. Двајцата работници од Скопје со тешки изгореници се префрлени на скопските клиники. Мора да бидат хоспитализирани на хирургија затоа што опекотините можат после 48 часа да дадат инфекции, можат да станат витално загрозни, значи ние натаму не можеме да тврдиме како ќе се одвива. Од компанијата Умак демантираат дека имало експлозија, тврдат се работи за мал инцидент. Како експлозија? Знаете што значи експлозија? Ако имаше експлозија, не немаше комплет. Тоа е дезинформација, експлозија. Бидејќи биле на работа, не чуле ништо ниту соседите, но затоа ја виделе полицијата и пожарникарите. Само видех полиција имаше, а немам појма нешто беше. Не сме очевидци, но слушаме од други луѓе. Дека имало експлозија, имало повредени, тоа е тоа. Жителите на Берово тврдат дека ова не е прва несреќа во фабриката. Умак е турска инвестиција која го рестартираше производството на некогашна беровска белема.